Со песните „Мајка“ и „Моме убаво“ Михајло Даниловски ќе ја заокружи 2018 година. За наредната година најавува уште неколку нови авторски песни заедно со групата „Бели мугри“. Сега ние сами сме, мајко, сами сме, сега ние жалиме за годините. Нема никој, мајко стара, да не прегрне. Нема никој солза, мајко, да ни избрише. Михајло Даниловски годинава ја заокружува со две авторски песни. Тој е презадоволен од 2018 година, бидејќи, како што вели, помина доста работно за него, а покрај ангажманите со настапи успеа да сними и спот за неговата прва песна „Мајка“. Супер беше годинава. Снимивме две песни. Снимивме прво „Мајка“ песната, заедно со интродукција. Се погрижи Ване за спотот, што излезе феноменално, а исто така и во студио снимивме и „Моме убаво“, која беше малку пред „Мајка“. Феноменално, работно малку. Имаше свирки, окей, све супер. Имаше настапи, семејни веселби и така. Инаку, Михајло настапува заедно со неговите колеги од групата „Бели мугри“, со кои што пред само кратко време прославија една година од нивното постоење. Тој за следниот период најавува уште неколку авторски песни. Нашите залагања ќе бидат големи. Здравје Боже, во 2019 планираме уште соработка со ИНТВ. Работиме на, како што кажав претходно, на три песни кои ќе бидат, кои ќе бидат готови, сигурно ќе бидете запознаени први. Михајло и група „Бели мугри“ беа дел од новогодишното шоу на Импродукција, каде што настапија со песната „Моме убаво“. Сега ние сами сме, мајко, сами сме, сега ние жалиме.